вечер, почитувани гледачи, јас сум Љубиша Цветковски во уште едно ново издание на дебатниот магазин Клик Плус на телевизија 21. Што добиваме, а што губиме со вметнувањето на бугарите во Уставот? Ќе промовира ли Софија европски вредности и за македонците таму? А можен ли е на крајот од денот пристапен процес во Европската Унија без нови пречки? Власта не попушта. Редовни во 2024. Опозицијата бара предвремени избори. Дали тие се решение за брзи реформски процеси? Зошто се уште се тактизира со влезот на Алијанса на албанците во владата и ново парламентарно мнозинство? Се само дел од темите вечерва на кои и со кои ќе дебатираме. Илија Димовски, Љупчо Зиков и Газмен Тајдини. Господа, добро вечер и задоволство ми е што во овој состав ќе се обидеме вечерва да расчистиме некои дилеми околу ова што го кажав. Ајде да почнеме од ова последново. Димовски, зошто се уште се тактизира со влезот на Алијанса на албанците во владата и ново парламентарно мнозинство? Што велат вашите информации? Видете, јас може би не сум најадекватниот човек за да зборувам што се случува како информации, но моја проценка можам да дадам. Мислам дека станува збор за обид на власта да ги смири состојбите внатре во себе. И СДС има одредени расслојувања. Старо раководство, ново раководство, една фракција во партија, друга фракција во влада и така натака. Дуи веќе еклатантно, има проблеми со делот пратеничката група, а бројката на пратеници е ограничена, 63-64. Влезот на Алијанса ќе биде од полза на СДСМ и Дуи, односно на раководството на СДСМ и Дуи, да го имаат маневарскиот простор, може би да расчистуваат внатре во себе. Од друга страна, мислам дека би било штетно за демократските процеси, посебно кај албанците во Македонија, во моментот најсилната опозицијска партија на албанците да стане составен дел од владата. На тој начин ќе нема реална алтернатива, останува само беса да биде некаква алтернатива на политичките случувања кај албанците во Македонија. И трета работа, што за мене е клучна и значајна, може да сватите зошто, практично, освен беса, нема да остане албански фактор кој што не е дел од власта и тој ќе биде доминантен во рамките на владата. Не е проблем што е доминантен, но проблем е што оваа држава во последните 5-6 години сите крупни одлуки од формирање на влада, избор на председател на држава, преспански договор, француски предлог ги мине со малцинска поддршка од македонските претеници и од македонскиот народ. Односно, македонците во оваа држава 5 години се надгласани, мајоризирани, иако се мнозинство, мајоризирани институционално, и тоа создава фрустрација и ќе создава дополнителни процеси во општеството во следните години. Од тој аспект, ако можам да заклучам, за да не бидам предолг, според мене, влезот на Алијанса само ќе ги реши внатре партиските проблеми на ДУИ и на СДСМ, а на среден и долг рок ќе создаде сериозни политички проблеми во Република Македонија. Зиков, колку може да се создадат проблеми на среден и подолг рок со влезот на Алијанса на албанците во влада, ова што и Димовски го кажа? Па не гледам јас тука некои проблеми со тоа и не гледам дури ни причина да влезат Алијанса, заради тоа што во еден дел Илија го кажа и дел од одговорот. Значи, ова е обид да се зацврсти и да се зголеми мнозинството, што е легитимен политички нагон на секоја партија на власт и коалиција на власт во овој момент. Така да по тој основ не гледам некој проблем. Оние малку информации што ги имам и јас, бидејќи таа тема е така некако позади се случува цело време, е дека тој процес тече. Кога ќе се случи во еден момент, ќе се случи. Оно што е поважно за мене од целиот тој процес е дека практички во под контекстот на ова зголемување на мнозинството е креирање на таа една широка европска платформа што треба да биде во собранието и реално во јавноста во Македонија, бидејќи целиот овој процес се поклопува и со реално почетокот на скринингот. Ние ги гледаме екипите на луѓе од тука што идат за Брисел малте не секоја недела, нели, во тој мултилатерален, па сега билатерален скрининг на темите, така да веројатно тоа бара и поголема подршка и во парламентот, и во заедницата, во јавноста, на политичката сцена, така да само така го гледам тој момент, тој европски моментум да се расшири, и тоа дури и од изјавите на Алијанса може да се исчита. Значи,
партија... Ано поставуваат одредени услови и програми за да бидат дел од владиното мнозинство. Види, Љубиша, тоа е пакет за влез. Значи, тие го поставуваат својот услов. Зошто би влегле? Илија убаво спомена, тие се партија која се во опозиција и... Јас не знам дали се тоа, дали е тоа најголемата албанска партија во моментот кога што вели Илија. А парламентарна, ако се и по бројот на пратеници, да, 8 пратеници. Значи, легитимно е, како 8 пратеници, легитимно е да имате пакет на услови со кои би влегле во владата, инаку па и не мора да влезат, нели, како велат. Така да, да го оставиме, тој процес ке се движи, веројатно, сега е и новогодишен период, факја, може би пред нова година, може би по нова година, ке има епилог на сето тоа. Колку што јас знам, тој процес се движи некако, позади се разговара, да, се... Едине, може би како, не се преговара. Да, како, како вие ги гледате сите овие случувања во, на албанската политичка сцена, со оглед на фактот што, еве, каже и Димовски, дека останува, доколку Алијанса влезе во влада, останува само беса опозицијска партија? Па, добро, искрено, не е прв пат во историјата во, во Македонија само една партија албанска да остане во опозиција. И во моментов имате три политички партии на албанците во владата, во мнозинството. Така да тоа нешто не е некој преседан, искрено да ви кажам. Со тоа што кој е поголема партија, ќе покажат веројатно изборите, нешто изборите у Тетово покажа друга некоја ситуација, на колку е тоа репер, колку е тоа реално, ќе покажат другите избори, па може би истражувањето кога ќе се направат. Ја би кажал нешто друго, искрено, иако цело време овие, не би рекол спекулации, затоа што веќе се потврдени информации, потврдени од страна на председателот на ДУИ и од премиерот, дека се одвиваат преговори помеѓу владата, владиното мнозинство, особено СДС и ДУИ, со Алијанса на албанците. Би рекол дека стабилноста на, и ова сум го рекол неколку пати во можеби последните 10 години, ја ведам дека стабилноста на едно мнозинство, на една влада не зависи од бројките, колку од структурата на тоа мнозинство. Значи, многу пати сум рекол дека 62 од две партии е многу постабилно него 75 од 7 партии. Во моментов, реално, имаме 64, 62, не знам, некои... но, реално, да не спомнуваме сега овде, знаеме колку се тоа делчиња, колку се тоа мали делчиња и во смисла на мали политички партии кои сте во коалиција со СДС, па и реално прегрупирањата, односно дебатите што се одвиваат во другите политички партии кои не се знае како ќе завршат, имате нови председатели на политички помалите политички партии во коалицијата, во коалицијата на СДС. Така да мислам дека реално одлуката на поголемите играчи во играчи, поголемите фактори во, во мнозинството, во владата, е да го зацврста тоа мнозинство во смисла на стабилизација, во смисла да се затвори муабетот во наводници за предвремени избори. Значи, реално, со влегувањето на Алијанса Пршиптарата во владата, во мнозинството, мислам дека на некој начин се зголемуваат, може би до максимум, шансите да се затвори прашањето за предвремени избори и избори да имаме негде најверојатно пролета 2024 година. Да, тие се редовни, 24-та се редовни. Да, ма мислам, добро, да не влегувам у тоа, дали ќе бидат заедно со председателските или не, тоа о том потом ќе видиме. Дали е ова некое етаблирање на европска, не европска страна, не знам, Зиков, реално, иако кога ќе го изанализираш, така е, но ако збориме, ако ми се дозволи што е 2-3 минути, ако зборуваме за добивање или губење во ова ситуација, ја искрено ви кажам, не го гледам добивањето на Министерства, зошто се одвлекува, ја искрено мислам дека, неам информација, ама мислам дека се преговара за министерските позиции, односно за ресорите, и влијанието, односно преку тие ресори, преку тие позиции, влијанието во владините политики, односно одлучувањето, па и имплементацијата на, на владините програми. Така да, реално мислам дека околу тоа кој што ќе добие, колку ќе добие и дали ќе добие или ќе изгуби, ќе видиме во наредниот период. Самото влегување во влада, by default, не значи добивање, затоа што за мене добивање на една политичка партија, добивање на рейтинг и следствено на тоа добивање на гласови.
Тоа ќе се види малце покасно. Дали некој ќе добие со влегување или излегување од влада, затоа што комбинациите се отворени и за влегување и за излегување, да не спомнуваме не се имиња, мислам партии кој би влегле, кој би излегле, не би излегло никој. Тоа ќе се види. Но сето тоа ја не би го сега во овој момент евалуирал во смисла на кој ќе добие, кој ќе изгуби. Тоа многу зависи од тоа прво што ќе добија, затоа што сите ресори не носат и добивање во смисла на подигање на рейтинг, а особено не добиваат by default, него тоа особено од начинот на реализирање на политики. Условно да завршам, добивање на Министерството за здравство за еден друг субјект, не сегам да зборам конкретни имења, донесе подигање на рейтинг, за друг политички субјект доби паѓање на рейтинг. Апсолутно, може би со влезот во периодот што следува ќе бидат појасни нештата околу влезот на Алијанса и што ќе добие, но сето ова не може да го обезбеди двотретинското мнозинство во парламентот, со оглед на фактот што јасен е ставот на ВМРО, ДПМН и на Левица, дека нема да се гласа за уставни измени. Вчера премиерот Ковачевски од Куманово, Зиков видо фотографии, вие бевте во Куманово, рече, еве ќе цитирам, рече дека Мицковски да одговори дали бара од странски политичари да му помогнат да дојде на власт, а кога тоа ќе се случи, ќе го смени уставот. Можна ли е ваква ситуација? Има ли конкретни информации премиерот Ковачевски за ова што го кажа синоќе во Куманово, бидејќи следуваше демант од Ковачки од ВМРО ДПМН на ова? Па, веројатно, као председател на СДСМ, Ковачевски има повеќе информации од тоа што имам јас вечера. Значи, во тој дел, вчера го кажа тоа, тоа е факт. Значи, во тој дел, денеска не го слушнав все уште Мицковски да демантира или да каже дали имал средба на таква тема со тој и дали го кажал тоа. И сега предпоставка да е дека Мицковски, знаете што, тоа се разговори кои ги правите во кабинет, тој и да го кажал, тоа тој веројатно ќе го демантира дека не го кажал. Во тој дел. Меѓутоа, ако политичката пракса ја гледаме 30 години како све се кажува, па дури и кај Мицковски политичката пракса, ако ја гледаме што изјавува на тема бугарите во уставот во последните 4-5 години, 2-3 години, значи во тој дел не е далеко од висината и да го кажал. Ја само ќе потсетам, на пример, со на средбата со Бојко Борисов рече дека ќе прифати све по договорот. Потоа рече во една прилика рече меници секој пратеник да потпише дали дека бугарите нема да влезат во уставот, дека нема да гласа за тоа. Потоа рече дека бара гаранција од Европска унија за да ги пушти бугарите во уставот. Па сега после тоа кога го фатија со во контранапад, значи што збори денес што утре, па рече дека ни, како сега да парафразирам, ни жив ни мртов нема да дозволи бугарите да влезат во уставот. Така да, тоа е едно топло ладно изјави на таа тема, кокетирање со јавноста, со дневната политика. За жал, ВМРО ДПМН е тоа прашање бугарите во уставот, наместо да го трансформираше во прашање кое ќе биде за европската иднина на Македонија, за сите да се најдеме во тоа и да влеземе во таа процедура. Конечно, веќе еднаш, заради тоа што не се само бугарите, него и хрватите, и црногорците, и евреите се во тој куп, условно речено куп, нели да го кажам сега, тој оди на тоа дневно политички да го игра со рейтингот. Тука гледајќи го, од тој аспект гледајќи го, не е исклучено и да кажал такво нешто. Па еве, нека излезе, нека демантира. А Зимовски, можна ли е две третини од пратениците да гласат, бидејќи при секоја посета, еве и Штајнмајер вчера и завчера што беше тука, рече дека еден од условите... На Штајнмајер не му менува тоа. Ние почитуваме неговата заложба, желба, совети и така натака, но него не му менува ништо. Дали ќе помине тоа или нема да помине тоа. Он си е представник на друга држава и е задолжен како прв таму да се грижи за интересите на својата држава. Ние треба да ги погледнеме нашите интереси. Прво, да се обидаме малци да одговорам на ова што Зиков го кажуваше. Прво, тоа што опозицијата не беше вклучена во разговорите и преговорите за така наречениот француски предлог, тоа беше одлука на власт. Неседнувањето на маса во момент кога се структуира патеката европска за Македонија со опозицијата е одговорност на власта која што со тој потек, исклучувајќи опозицијата, ги превзема врз себе сите
обврски. Опозицијата не е должна да прифаќа тоа што власта прифатила на противење на опозицијата. Прва работа. Втора работа. Не е само Бугари устав. Ве молам погледнете го протоколот подпишан од Никола Димитров како министер за надворешни работи. Ве молам погледнете го протоколот подпишан од Бујар Османи како министер за надворешни работи. Едниот е 2019, другиот беше сега пред францускиот предлог. Таму има десетици и десетици други поболни условувања за кои што ние сме ставиле парав дека ќе ги спроведеме во следниот период. Значи, прашањето со бугарите во уставот е прашање на отварање на пандорината кутија. Не е самото по себе дека утре ќе го поминеме тоа и ние ќе станеме членка на Европска унија. Не. Допрва идат условувањето во делот на продукција, во делот на издаваштво, во делот на медиуми, во делот на историја, во делот на учебници и ред други работи. Прочитете ги, тие се објавени на сајтот на Министерството за надворешни работи. Имаат прецизни рокови, имаат услови и така натака и така натака. Ние преговараме за тоа како ќе представуваме Охридската архиепископија, ве молам. И тоа ќе биде дел од преговорите со Европската унија. Колку сакате ви исполнувајте ги другите поглавја, ако за тоа не го затворите прашањето, не беа јасни. Околу не беа јасни. Нема како да ви кажам, ние сме единствената држава во Европа која што преговара за правото на самоопределување и правото на себечувство, на право на наследство. Не може никој да преговара во моје име како се чувствувал мојот прадедо. И во какви организации членувал, во какво револуционерно движење и така натак. Можам јас за мојот прадедо да зборам. Никој друг не смее за тоа да го прави. Значи, за тоа, влегувањето на бугарите во уставот е фол. Тоа е магија која што треба да се создаде како, еве, како беше она, уште името да го смениме и влеговме во Европска унија. Така беше кампањата која што поддршка дадоа многу видни личности. Што добивме од тоа? Добивме вакцинација бесплатна во Врање и право на работна дозвола во Елбаса и во Драч. Треба да бидеме објективни и реални и рационални. Од друга страна, ако власта превземала таква обврска, повторно вела, премиерот Ковачевски две недели викаше дека не чини предлогот за по две недели го да го прифати во целост. Ако власта превземала таква обврска... Не, скрос истиот се да биде. Или нијанси, запирки. Да, мој ово што го зборите се нијанси. Не се нијанси. Јас би ве замолил кога би се преговарало за Скендербе, кога би се преговарало за албанското знаме, кога би се преговарало за верските чувства на албанците, да бидете мирен како ја што се обидувам да бидам мирен. Знаете, многу е лесно да правите анализа за туѓата математика. Ќе ве замолам, само ова да многу често го слушам. Кога, не, ма кога, видите, не, извинете, ама тука се преговара, нема да извинам заради тоа што кога се преговара за мој идентитет, значи, за право на користење на знаме, за условување на јазик, кога се преговара за сите тие работи, и министри албанци многу слободно тоа го расфрлаат секаде кај што ќе стигнат, а во исто време се повикуваат на чувство дека ние треба да се почитуваме меѓу себе, значи, ќе дозволите да бидам директен, многу директен и јасен. Сте и многу е добро, само една работа. Само така ќе се, значи, разбереме, јас не го правам ова злонамерно. Ова е можна 50-ти пат што седнувам у студио, кога се дискутират на овие теми и толку многу се воздржувам баш поради ова. И многу е лошо да му кажете на некого дека не ги почитува туѓите права. Ама нормално е да се воздржите, пошто никој не преговара за вашите. Нормално е да се воздржите. Јас не можам да се воздржам, пошто некој преговара за моите. Да се однесувате вие како што се однесувам јас за вашите права. Јас колку работи сум направил, да не набројувам. Тука сме зборувале во студио. Дали тогаш, ама не, тогаш дали ја би... Ме сваѓате, не го ограничувајте правото на албанецот, па и на другите националности. Не го ограничувам правото, но барам почит. Значи, барам почит. Не може, Османиш, дека ама не може. Со Бугарија не значи зашто се вика Бујар и нема добри позиции. Не ми смета. Бујар е искусен политичар и така натака и воре. Не ми смета тоа. Но ми смета, кога не се почитува, видете, не можам да прифатам, пример, Бујар Османи во име на МНР подпише еднострана изјава за македонскиот јазик. Добро. Наша еднострана изјава. Таа е тотално неточна. Таа е фалсификат. Таа е дерогирање на македонскиот јазик и неговото настанување. Тоа не можам да го прифатам. Баш заради тоа што се вика Бујар Османи, он треба да има степен поголема почит и внимателност према такви прашања, кој што јас секогаш внимавам... Но се надевам, не мислите дека што... никоа Никола подпишува е помогло? Не мислам. Не мислам, апсолутно. Не само тоа ме интересираш. Ама, видете, знаеш ли, дома, знаете како е? Да. Дома брат, братот, ако ви сгреши, може и ќе му простите.
За жал. Да, да. Се разбираме на тоа лично ниво. Затоа и на почетокот, затоа на почетокот и ви ги спомнав двата протоколи со двете имиња, за да не бидам сватено погрешно. Другите националности во Македонија да се обиде да помогне во целиот овој процес. Не, во моментот кога ќе одмогна, тоа ќе треба да реагира. И после сето ова, но извинете, некој ставил подпис на теорија за македонскиот јазик, да бидеме рано. Некој ставил подпис на теорија за македонскиот јазик која е неточна. Неточна е. Научниците ви го кажа тоа, не ви го кажувам јас тоа. Така, ама се преговара за употреба на термините македонско-македонски. Зошто? Видете, затоа под плаштот на уставните измени, бугари во уста... Ама се обидувате да ви те болам, кога ќе збориш за Скендербег, тогаш можеш да збориш. Не, не. Јас велам, кога би збореле за Скендербег, ќе го осетите тоа... Не, ќе го осетите тоа што јас го чувствувам. Ќе го осетите, како да ви кажам. Затоа го спомнам. Затоа барам респект. Значи, не можеме ние да го ставаме пакетот за 20% што се однесува, што се пишува во уставот, истиот однос кој ги имате. И што е кога македонците кога зборат за Кичево и за Струга? Исто е. Значи, и оке. Е, па, ја сакам вакви дебати во, може да го кажат мислење. Зошто да не го кажат мислење? Па не, ама значи, добро е да има вакви дебати. Добро е, добро. Добро е да има вакви дебати, пошто кога ќе зборат за Скендербег, тоаш кој може да каже мислење за ова. Газмен, добро е, добро е и некогаш да чујете што мислат луѓето, заради тоа што така, заради тоа што на сите истражувања на јавно мислење, на сите истражувања на јавно мислење, чувството на македонците, добро, без да бидам сватен погрешно дека правам сепарација, чувството на македонците е на оваа линија која што сакам да ви објаснам. И сега, ние имаме избори два и со тоа да го заокружам. Имаме два избори. Ќе го антиципираме тоа чувство кај македонците и ќе го интегрираме во нашите европски процеси, okay, и ќе направиме мирно општество, консензуално, како што било до пред 3-4 години кон Европска Унија, или ќе речеме, не обрнуваме внимание на мислењето и на чувството на македонците, и со партиски аритметики, со злоупотреба на обвинителство, ќе обезбедиме 80 пратеници, па насила ќе тераме. Затоа реков, краткорочни, среднорочни, долгорочни не, последици проблем, за тие процеси. Ја имам проблем околу... Од тој аспект, нешто... мислам дека во Македонија фали дебата на овие теми, фали соочување со реалноста, фали фактографија, да видиме што ќе ни бидат нас чекорите кон Европска Унија. На крај на криштата, фолот дека 2030 ќе сме станеле членка на Европска Унија, Штајнмајер вчера ви го сруши во среде Скопје, така? Не, треба да престанеме да се занесуваме. Вака, извинете на грубиот речник, треба престанеме да се занесуваме и да ги видиме реално работи. Но сите математики говорат дека над 45% од домашното законодавство е прилагодено... И повеќе ние сме имале скрининг, Газмен, со хладот, Зиков, знаете, со хладот беше измислица на тогашниот еврокомесар Филе, кој што беше скрининг неофицијален, заради тоа што тогаш бевме блокирани од Грција. Практично тоа што останува е на останатите 40%. Што не е оправдување да не почнеме формален скрининг. Не, не, окей, окей, формален, не, нема збор. Но сакам да кажам дека ние во принцип, како земја која што утре треба ги почнеме преговорите со Европска Унија, сме подобро спремни од другите држави кои што ги почнале до сега преговори. Но колку ваквите размислувања и дебатава што ја отворивте вие, оди во прилог на зачленување на Македонија во Европската Унија, со оглед на фактот што пред малку кажа, да беше ти Ајдини, да не беше Ајдини, ќе размислуваше... Затоа, ајде уште еднаш да го кажам тоа, за да бидам сватен погрешно. Две се патеките. Или ќе се интегрира чувството и емоциите на македонците во нашата патека кон Европската Унија, кој што е повредено, искрено е повредено, и барам да биде почитувано тоа, или ние, целата патека кон Европската Унија, ќе ни се раздолжува заради проблемите внатре во нашето општество. Да. Ако не сме почнале, дајте сега да ги решиме проблемите. А вака ќе се стопира. Како? Е вака, со неменување на уставот. Не, ако се смени уставот, ќе се стопира. И па сега, Зико, мислам, да не ја шириме веќе. Јас потполно го разбирам Илија, со него за емоциите и чувствата на македонците визави прашањата на Балканот 150 години не само со Бугарија и со Грција и со Србија сме имали ми и други дебати односот меѓу етнички со албанците што бил исто тема во ово општество. Значи сето тоа е една голема тема во која дискусиите се воделе некогаш професионално со знаење, многу пати без знаење, со многу емоција. Знаете како велат,
Бог да чува од човек што малку знае, а многу, мисли дека многу знае, а лидерува со темава, значи. И во моментот, моје мислење е дека во Македонија темата ја водат или луѓе кои се манипулатори, зборам и кај делот на професионалците што беа спомнати, ај сега да не ги спомињаме, или луѓе што малку знаат. Значи за тоа, ја се ставам на оваа тема малку на страната на луѓето што помалку знаат за овие работи. Значи историја, и ја немам намера за историја да дебатирам. Ја кога дебатирам за оваа тема, се обидувам да дебатирам не за историја. Она што ја сега што гледам цело време. Последниве месеци и година, година и пол две. Значи за волја на вистина, ја сега и да признаеме, институционалната реторика на Софија е ублажена и намалена. Скоро и да ја нема. Зборам она, условно речено, воинствена, што веќе до пред година формалната. И пол. Формалната. Институционалната. Значи, премиер, министер... Па не е исто времето кога беше министерка Захариева и Каракачанов, која се движеше по Македонија. Има и не други, исто времето се, со... Има други кои ше добили улогата. Не. Бугарија е сериозна сега улогите държа. на некои маргинални ликови таму, нека се и политичари, како Джан Баски, како овој пратеникот неки што дојде тука, што провоцираше... Тој е лидер што... на партија со 10% рейтинг. Па, окей, ама не е во игра. Ја не гледам, они го ставаат, сега го ставиле тука у делегација. Ние знаеме зашто е он стаен у делегација. И сите тие ствари. Меѓутоа, секогаш сум бил на мисла и на став дека македонското општество треба да одговори ладнокрвно на таков тип на провокации и манипулации. Такви ги имало и кога сме биле мали деца во времето на комунизмот. Јас се сеќавам од разговори и муабети не само од бугарите, и од србите, и од грците имало такви провокации. Македонците, проклеството на постоењето на државата и народите овде во оваа држава е тоа што се нонстоп разјадени, чепкани од многу соседи, од многу други држави во разни рамки и мапи се ставани. Секаде се ставани само не независност во сето ова. Сега ние не можеме тоа преку ног да го поништиме. И ние такви испади ќе имаме. Работата е дали има трезвена влада што ова ќе го менаджира на начин да ги оствари своите стратешки определби. Контекстот да го привршам ја ова, бидејќи мислам дека имаме и други теми. Не мораме и за ова само да дискутираме. Значи, контекстот што сега го имаме во моментот. Завчера Грција дозволи државно, како се вика тоа, невладина организација, Центар за развој на македонскиот јазик. Сега, кој што сака нека ми каже, да немаше преспански договор, до таков центар веројатно немаше да дојде и потребата на македонците во Грција, 100 годишна потреба на македонците во Грција да го изучуваат македонскиот јазик од абецедарот, панава, како е било тоа кинато. Еве, го спомнав абецедарот. Значи, не абецедарот, имаше пред 6-7 години во драма исто. Ама не, нека не е. Вчера е тоа кажано, регистрирано. Дајте, значи, поентата е, дозволи Илија, да завршам. Добар гест е, ама имаш и досе. Не е гест. Ова е конкретен потек да и мојот став е дека ако немаше преспански договор, до тоа немаше да дојде. Да, значи, тоа е една работа. Нека излезат, нека демантираат за оваа работа. Второ, тоа исто да ќе се случува и во односите со Бугарија. Значи, да се подсетиме од каде тргнаа бугарите пред две години. Значи, да не цитирам сега, за... Добро, беше за... првата земја, значи... членка која го ратификуваше договорот со НАТО. Беше. Меѓутоа, две држави во еден народ во две држави. Македонците биле бугари, да, сега се македонци, па сега се бугари. Тоа веќе го нема. Македонскиот јазик е бугарски јазик. Вие институционално, тој вординг веќе не постои. Значи, од друга страна, сите барања во купот, па не, дека за да продолжиме во преговорите со Европска Унија, во остварување на таа стратешка определба, што не успеавме, делумно ја остваривме со преспанскиот договор, иако и ја бев еден од тие што бев протагонист на преспанскиот договор да се реши, бидејќи и велев дека ќе влеземе во НАТО и ќе почнеме преговори со Европска Унија. Никој нормален не можеше да каже у тоа време дека утре ќе влеземе во Европска Унија. Сите што се бавиме со оваа работа знаеме дека на патот кон членство полноправно во Европска Унија, ние не знаеме од каде може следната блокада да дојде. Може да не биде од Бугарија, може да биде пак од Грција, може да биде утре од Хрватска, појма немам, или може да биде од некоја друга земја членка, може од Романија да биде. Романците исто така, знае Илија, претпоставувам дека има на Балканот и они имаат. Пратете
пратете што се случува во односите Романија-Србија и, и да, малку јас што знам и во Романија-Македонија за некои работи. Да, така, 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 да не ја отворам таа тема, таа е прилично слична на, на оваа тема, така. Што, што ја дискутираме сега. И сега, може ли Романија, полноправна членка на Европска Унија, може на тој пат и таа утре да отворам? Сакам да кажам и да... добиеме вето заради корупција, не, не заради... и да завршам, значи во тој дел. Македонското општество на патот, ти благодарам за што отвораш ова. Имаме ние многу покрупни проблеми, што не сме ги решили 30 години. Затоа мојата теза е, дајте да видиме што е ова минимумот што можеме да го направиме, да тргнеме да преговараме. Тргна скринингот, рековме, мислам дека ти спомна, го имавме скринингот. Формалниот скрининг, формалниот скрининг сега почнува. Значи ние тогаш имавме политичка определба што ја пакуваа во такво нешто за да биде. Сега имате формален скрининг на патот за членство во Европска унија. И тоа добро го тераме сега, дај да признаеме. Период кога тргни застани се одвиваше процесот кон ЕУ и одењето, но сега имаме конкретно отварање на поглавја Димовски. А едини немаме се уште. Па немаме, ама треба да имаме. И темата треба, е таа, да, треба да имаме. Да, зошто немаме? И ние дискутираме како да имаме се. И може ли, ајдени, може ли да очекуваме и нови пречки на овој пат, додека трае скринингот? Уф. Искрено ти кажам, единствено што може да кажам на ова, се надевам дека не. Дури Зиков сега спомна, дури и out of space, она и со други држави може да имаме. Мислам, во главном сите нови земји членки, нови членки на, на Европска Унија имале некои помали поголеми спорови кои ги решавале, па дури и територијални, како што е и Словенија со, со Хрватска, па на крај на денот некако ги... Преговори се тоа. Тоа се, тоа се преговори. Да, да, преговори, па не беше во рамки на пристапните да разговори. Да, беше уста. Они направија арбитража, формално правна арбитража, ама не беше дел од преговарачката рамка. Не, видете, не беше, нема, за мене не беше, нема многу разлика. Е форма, не, формално правно е разликата, затоа што дали е во... во да, заради тоа што формално правно ке има основа или ке нема основа да гласа за или против. Не, да се улетува, влезе Хрватска во дали можеше Хрватска да влезе во ЕУ без решавање на процесот, без разлика дали тоа можеше нешто да се реши. Можеше да се реши. Okay, и ова некако мора да се реши. Не може би дефинитивно не како ти тоа го гледаш во, во, во целото тоа, не само како го гледаш, што е може би и реално се, не сакам да навлегувам, особено од моја позиција, да анализирам протоколите и ствари кои не се подпишани само од бујарима и не, апсолутно, за тоа 20-та ги спомнав, не ќе на видам сад. Тоа е, тоа е прашање што... Тоа, тоа боли и нормално, но застанување на ставот дека амблок се се одбива и овде нема што да се преговара, е лош. Не. Затоа што она што го рече, ја дефинитивно мислам дека одбивањето за продолжување на разговори не се преговори во моментов со Бугарија, тоа се разговори дефинитивно, може да се преговара на ниво на стручни комисија, ама не, не на, на ниво на институционалност, е најголемата грешка затоа што реално тоа значи блокажа, а не одолговлекување на процесот на преговори со Европската Унија. Знаеме реално кој е условот, дојдоа сите ни го кажа, ја председател на Германија стварно не го гледам кој човек кој дошол негде далеку, не у комши, него далеку некое друго мало, па да им каже, еј, слушај, јас сум мирен таму, вие правите што сакате, загрежеността на Европа е голема околу овој регион, особено околу геостратешките позиции и на Македонија, и па и новите текови во геополитичката сцена во Европа, па и пошироко. Мислам дека не е баш некоја така флоскула или чисто кажано од политичка корекција. Мислам дека дефинитивно загрежеността на Европа е толкава да ние мораме да, да го искористиме моментумот во овие разговори, во оваа ситуација, да најдеме модус кој реално ќе ни го отвори и формалниот дел на започнување проговори со завршување на скринингот. Да, и тој ќе трае до предпоставките 2030. До година во ноември. Какво 2030? Јас ќе ве однесам на ручек да ве частам ако се случи тоа. Не, да не создаваме фикс. Но до тој период ни престојат големи обврски што ние дома треба да ги завршиме. Едната од нив во контекст на сето ова, при отворањето на уставот и внесувањето и на бугарите и на сите други
што се споменуваат. Албанскиот политички блок бара и изедначување на албанскиот јазик со македонски. Сакам да го слушам мислењето на Илија. Да, веднаш ќе го кажам. Ви завија на преска. Нема проблем, да. Значи, кој е дефинитивно многу различно од 97-ма? Не. А не, оке, во ред. Јас сум имал своја активности во мојот град. Не, албанците, не разбираш поентата, не беше провокација. Албанците кои што живеат во општина Велес и во околните општини знаат моите активности за олеснување на образованието на албански јазик, но не се. Значи имам некој трак рекорд, не ќам да се создава слика на. Добро, твоите на... да, ама за твојата партија. Оке, и за мојата партија. Не, сега не ја спомнав директно за тебе, за друго. Оке, добро. Вака сега. Јас, например, не би подпишал изјава за албанскиот јазик, која што би била навредлива за албанците во Македонија. Или би била неточна, као што направи Бујар Османи. Тука би бил многу внимателен, заради тоа што ги градиме суптилно меѓуетничките односи и треба да зрачиме со степен поголема предпазливост македонците спрема албанците и албанците спрема македонците. Полесно би требало да ми биде мене да дебатирам за македонските теми, макар и проблематично, отколку за албанските теми и vice versa. Тоа ми беше. Значи треба да си покажуваме почитање. Но и не се слагавте со Фиром, на пример. Да? Не се слагавте со Фиром, која се нарекуваше државата, Форма Југослав Република да, Македонија. Да, што е нормално и ја надевам дека и вие не се да се слагате. Дефинитивно, и тоа да. Сум го рекол јавно, не се слагам ни да се нарекува нешто што е 20. Не сте тоа на југословенско наследство што се гордееше со тоа. Па не, јас сум стар, сум живел во Југославија. Добро, да дадам одговор. Значи што е проблематично околу ова? Јас ги разбирам позициите на албанците, ке речам, не само на албанските партии, пошто имам чувство дека целокупното албанско општество гледа кон оваа работа со иста диоптрија, што е оке. Ги разбирам. Но што е проблематично, кое што треба да се има во предвид. Да, оке, треба да се седне да се разговара. Мислам дека секој би седнал да разговара. Она што е суптилно и проблематично е тоа што оваа одредница е дел од Охридскиот рамковен мировен договор. Во тој Охридски рамковен мировен договор има работи кои што не им се допаѓаат на албанците, не само ова. Има работи кои што не им се допаѓаат на македонците, да не ги набројувам за не биде чувството дека создавам фрустрација. Спомнав Кичево Струга. Тие две општини се структурирани територијално по население, по географија, различно од сите други општини во Македонија. Има и многу други такви теми. Бадинтер, Балансер и така натака и така натака. Многу е ризично во ваква кршка геостратешка позиција во која што се наоѓа цела Европа, ние да отвараме репреговарање на Охридскиот рамковен договор, ако не сме спремни да имаме согласност многу брзо. Разбирате? Заради тоа што, ако ние отвориме таков процес на репреговарање на Охридски рамковен договор, да не подсетам, тоа е дури дел од извршните наредби на председателот Джо Бајден... Зборувате и за децентрализација? Зборувам за структурата на Охридскиот рамковен договор, заради тоа што ова кое што е проблематично... Охридскиот договор го забранува де јуре менувањето на Уставот? Не, не, не. Велам дека ова кое што не им се допаѓа на албанците... Да, 20% ако се смени... Е обврска, е обврска... Да, да. Заради тоа што тука има теми кои што не им се допаѓаат на македонците. Пример, дали албанските политички партии се спремни да зборат за Струга и за Кичево. Да бидат структурирани како што е Велес, Штип, Кавадарци, Струмица. Така, Струмица е една општина, градот, со неколку мали села околу себе и има уште три големи општини. Ново село, Василево и Босилово. Во Струга не е тоа пример, во Кичево не е тоа пример. Дали можеме да збориме за Бадинтерот? И злоупотребата некогаш на Бадинтерот. Некогаш, не секогаш. Е сега, ако сме спремни да дискутираме за тоа, јас би апелирал тие дискусии треба да бидат малце помалце тивки, да ги изразговараме, за да не оставиме простор разноразни интереси од Балканот или пошироко од Балканот во оваква ситуација во која што се наоѓа цела Европа да биде злоупотребена, пошто верувајте дека има структури во Европа кои што би биле сретни да се внесе чивија во меѓуетничките односи помеѓу македонците и албанците. Ако е чивија? Отварање на болна тема е. Okay. Не велам по дефолт одбивање, ме разбирате? Не, сваќам. Ја ги разбирам чувствата. Не велам, но се отвараат и други дискусии поврзани со Охридскиот рамковен договор. Треба да бидеме внимателни, треба да бидеме внимателни заради тоа што тоа ќе создаде длабок простор за повторно да бидеме предмет на нечи туѓ недобронамерен интерес. Може ли?
Искрено ти кажам, Илија, ме израдува тоа што го гледаш аспектот на менување на уставот, особено, не особено, 20%, внатре одредница да 20%, само од формално-правни аспект. И тоа ми се допадна многу. Затоа што ако е формално-правниот аспект на менување, односно прекршување, затоа што ја мислам дека не треба, правнички не треба се менува окритскиот договор за да се смени уставот. Така е пишено таму. Да не влеземе сега да го анализирам, okay. Да го отвараме, може тоа да биде дебата меѓу правниците и да се види дали тоа забранува или овозможува, тоа е знак прашање. Никој не забранува и нова територијална подел. Се надевам дека не рече болна тема, дека е ова болна тема. Не, да. Ако мислиш на други отварање на меѓуетнички прачања, не, тука се слагаме. Болно би било ако биде злоупотребено од надворешни фактори, тоа е како чиви, не, не, да разбирате. Не, болни теми. Болна тема. Болна тема, ова не може да биде болна тема. Особено не за вас, како што беше прашањето за македонскиот идентитет. За мене, нарекувањето на македонците од страна на бугарите, мнозинскиот народ таму, добро, и не нарекување македонски народ, е болна тема, но аспект на навреда на мојот сограѓани, односно тебе, Лјупчо. Океј, okay, благодарам. Не, не, озбилно ти го кажам. Но ако ми кажеш дека е болна тема некој да не се нарекува 20%, да се нарекува 20%, а да не се нарекува албанец, е болно. Ама тогаш се за мене. Мислам дека бев јас. Формално ме израдува, ако ти е став дефинитивно политички дека тоа не е проблем, ако те сватив, те молам да не те погрешно интерпретирам, ако ставате дека тоа е невозможно затоа што правнички де јуре формално правно е невозможно, тоа е друго прашање, може да се неме. Ставате и тоа дека да го ставате дека е делот охридскиот рамковен договор и дека ако се отвори тоа прашање, ќе се отворат и прашања. Правни прашања и ќе се отворат и други прашања кои што се дел од охридскиот рамковен договор. Може би убаво каже Димовски дека тивко и практично треба да се разговара. Види, но под услов, ако зборуваме и за Кичево и за Струга, ако зборуваме за Бадинтер, за Балансер, за 20%, значи да ги видиме сите дефекти кои што сме ги виделе од Охридскиот рамковен договор, е, сигурно и помалите етнички заедници имаат низа од забелешки, така? Турците, ромите, underrepresented, што викаат англичаните, така? Помали етнички заедници, така да, ние сме значи, меѓу етнички. Зошто го гледате балансерот? Извинете, зошто го гледате балансерот само за албанците тоа? Не го гледам така. Не го гледам ако така. Ако сте спремни но да го ние... отворите прашањето на балансерот. Балансерот овозможува дури најмалите етнички групи да влезат. Не овозможува, заради тоа што македонците се пишуваат албанци, албанците се пишуваат турци, турците се пишуваат роми. Тоа е прегласување на закон. Значи решението не е солидно, така? Не го дава ефектот што општеството сака да го постигне. Треба да се решат манипулациите кои се прават. Крајно поделени се и коментарите и мислењата и кај политичките партии, без малку кај сите, за примената и употребата на балансерот. Некои се против, некои се за. Зиков? Значи, Љубишо, ја имам овде едно, сосема пишував и колумна сега скоро, имам сосема друга теза на овие балансер, бадентер и така натаму. Тоа во јавноста, освен бадентеро што се фураше долго време, за ова балансер од прашање и дали знаат. Како вели што еден мој другар, ја од балансер знам само овој вулканизер што работи и комшијата вика од страна, што балансира гуми. Значи, двете прашања, и бадентер, и балансер, кои се излезени од Охридскиот рамковен договор и од сите тие преговарања тогаш, пред 20 години, е нешто што ние треба да не замисли кон што води тоа. Двете теми се поврзани визави јавна администрација у државата. Кое што не е преработено. Значи, а од друга страна, сите сме абсурдни сме во ставот, секој ден устите ни се полни со преработена јавна администрација и дека кај да е, а тоа ќе го видиме, јас сум сигурен у тоа, пошто ги следам преговорите на другите држави, главите за преговарање во Европска Унија ќе дојдат за 2-3 години. Каде? Од денеска, кај што ќе дојде фактура да ја намалиме администрацијата за 50-70 милиони. Да, балансерот нема да влие врста. Не, нема да влие, него јас од друг аспект го зборувам ова. Дајте да отвориме тема. Јас мислам дека МММ побрзо ќе ни ја прати истата фактура. Дајте да зборуваме за нешто друго, како ни функционира и администрацијата визави економијата, визави приватната економија. Визави компаниите кои плаќаат даноки го полнат буџетот, администрацијата го троши буџетот. Така, значи, гласно беше најавена идејата од администрацијата да одат вработени во приватниот сектор, но скоро ништо значи, не се случи. Прво тоа не може да се случи така. Нема тоа магично стапче или одлука на влада од администрација ќе одат у приватен сектор. Ако сакам, ќе одам. Треба програм. Работата е да се промени приватниот сектор, да стане атрактивен, да почне да биде пропулзивен, да има стапки на раст,
А тоа се прави со реформите што се прават или што ги правели предходните влади и сегашната влада и тоа. Не може ние со секаква политичка одлука и платформа политичка во преговори да го правиме јавниот сектор, јавната администрација атрактивна за вработување во јавна администрација. Значи искрено Зиков, мислам дека Европа нема да не чека. Кај боли? Јас се прашувам со овие дебати ние вестите ни се полни со бадентери балансер. Абе луѓе, темата на Македонија е сосема друга. Тоа на крајот на денот, ајде, ќе го договориме, ќе седнеме и ќе договориме како треба, така ќе го договориме. И за тоа ли ќе трошиме енергија? Значи, балансер и бадентер ќе договориме, како што 2001 сме го договарале у Охрид, пак ќе го договориме. Да, но колку тоа не враќа чекори назад. Дебатата ако дозволиш, на самото тоа е трујење. Да те поддржам. Значи, во принцип, ние имаме ситуација во која што државата веќе, не знам, 70% од буџетот ги троши по дефолт за плати и за пензи. Така било од секогаш. И повеќе. И повеќе било. Структурално се зголемува сега, но не е поента кој по-добро, кој по-лош. 11-те години на ВМРО ДПМНЕ повеќе било. Ние имаме, например, вака сега, 4 министерства имаме. Министерство за правда, Министерство за политички систем, Министерство за локална самоуправа и Министерство за администрација, кој што, в принцип, треба да бидат едно министерство. Така, ние имаме. Нема, тоа не ја зголемува јавната администрација. Како не ја зголемува? Не, не, имаме, не. Имаме ПУИК, фирма која што никој не знае зошто постои. Така? Имаме 4 агенции под Министерство за земјоделие кои што вршат иста работа. Имаме агенција за предприемаштво, имаме за индустријски зони. Постоело 30 години. Секоја власт, секој министер си додава по нешто. Не, не. Сите ја носат одговорност, да газме. Така, може да агенциите за делење на колачот при преговори. Така е, за меници министри. Секој, значи, ние имаме 1300 институции кои што се подбуѓат. Сакам да го вратам муаветот малку. Значи, поентата на ова е. Не да ние не се занимаваме со јавна администрација. Ајде сега да го вратам сега. Кога се занимаваме за јавна администрација, да го гледаме економскиот аспект пред националниот. Значи, на државата и треба и силна јавна администрација, заради тоа што па економијата страда од лоша јавна администрација. Значи, ние не ги отвараме темите кои се суштински. Значи, реформа на јавна администрација не е намалување на бројот на јавна администрација. Ајде, не е само тоа. Него, ајде да видиме кои се квалификациите. Имаат ли обуки? Напредуваат ли тие луѓе своите работни обврски животи. Значи, то, ако ја, оно што јас го зборев пред 10 минути... Продуктивността во јавната администрација. Е, сега, другата тема е, во контекстот на тоа, паралелно, каде е приватниот сектор? Знаете ли дека 75.000 живи фирми има во Македонија, кај што работат 98% од вработените воопшто во Македонија што работат, 98%. Значи, ние за тоа се прашували некои како функционираат. Еве, сега се кризи, така? Кризи, економска, енергетска, назад, ковид, пред тоа финансиски кризи у време на ВМРО која беше на власт. Се прашували некои у државата како функционираат тие фирми? Сабајле отвараат, навечер затвараат, нивните директори имаат по 20 сата работа, спијат по 4 сата, плакеат даноци за тоа. Уја пак ги гони ако не плати на време одма имејлот. Значи, ние за тоа не дискутираме. Партиите во Македонија седнали и дискутираат за тоа што нив ги боли. Ги боли гласачко тело. Значи, дајте да го цивилизираме овој цел процес. Кај ќе не однесе? И тие се гласачи. Ама работата е, дајте да ги најдеме вистинските теми за тоа. Ние со тоа ќе се соочиме. Јас сега зборувам и антиципирам. Ние утре да ги почнеме сериозно глава по глава преговорите. Ние многу брзо. Тоа е, мислам дека глава 27, ако не се лажам од преговорите. Значи, 23 или 24, едното е за правда, другото е за администрација. И администрација, бирократија. Само не знам точно. Значи, ние ќе се соочиме со тоа. Тек тогаш болните прашања ќе ги дојдеме. Тогаш нема да ни текне ни за Бугарија, ни за Грција, ни за француски предлог, која ќе дојдат вистинските теми на дневен ред. Да, но никако нема да ја заборавиме корупцијата, бидејќи рак рана е. Тоа е на еден начин поврзано и со тоа. Поврзана со сето ова. Оно што пред самиот крај сакам да го искористам вашето присуство, што правиме со град Скопје? Утре приватните превозници најавуваат целосна блокада на градот. Арсовска прстот го впери во најпрво војната почна кон председателот на ВМРО ДПМНЕ Мицковски, кој безрезервно дадоа поддршка. Прашање за нејзиниот избор. Прашањето ми е дали може да очекуваме предвремени избори за советници во градско. Видете, прашањето за предвремени избори на советници е прашање кое што треба да се постави дали тоа ќе ги реши проблемите со град Скопје.
Где ти градоначалникот не може да се смени? Многу тешко. Тоа е многу обемна процедура преку Министерство за правда и така натаму. Невозможно е практично. Теоретски е возможно, практично. Е сега, прашањето е, ако треба да има нови избори во град Скопје, дали изборите за нов совет ќе ги решат проблемите? Нема да ги решат. Објективно, реално. Тоа е ситуација. Не сакам да наблегувам во суштина. Дали државата може да најде начин како да предизвика предвремени целосни избори за град Скопје, каде што би имало и за градоначалник и за Скопје, веројатно и градоначалникот на Скопје ќе се кандидира, веројатно ВМРО ќе излезе со друг кандидат, СДСМ има формално кандидати и така натака. Види, формално правно е тешко, но е ако има политичка волја е решливо. Јас не сакам да влезам тука сега во препукувањето на лична релација, на партиска релација, директорот на ЈСП бил од СДСМ, тој што е сега па градоначалникот вака, па претседателот на ВМРО така, па соработката со минати со идни функционери и така натаму, тоа е веќе суптилно, но факт е дека ќе треба дополнителен ангажман од сите политички субјекти да се санираат состојбите. Она што Советот мислам дека го прави, посебно неговиот претседател Славевски, е некаков степен на одговорност поголема, без разлика на оние сцени кои што ги гледаме, Советот функционира, се носат сите програми, се носат сите одлуки, се носи ребаланс на буџет, нема закочување на формално правните процедури таму, се реагира по потреба, кога треба се алоцираат средства, што е возможно да се направи, имаш изјава од него дека и буџетот за следната година навремено ќе биде донесен, без никакви забелешки, така да од тој аспект, предвремени избори за Совет на град Скопје нема да променат ништо. Јас мислам дека тие луѓе таму, и едните и другите, и групата на околу градоначалничката, и ВМРО ДПМН е као партија внатре што го држи Советот, мислам дека се занимаваат самите со себе периодот, додека градот тоне во ѓубре, никад по нечист не бил, додека градот тоне со проектите кои беа почнати, Момин поток, универзална сала, мостот на Вардар, да не ги редам сите сега што беа почнати, што се капитални проекти за градот. И тоа е застанато. Дури и автобусите што викаше ВМРО ДПМН дека ќе ги купува, а го суспендира проектот за брз, како се викаше тоа, бас низ градот, и тие ги нема, ништо нема. Мицковски дури најавуваше фабрика за автобуси за Скопје. Сето тоа е мртво во моментот и ние сега треба како граѓани на градот да се запрашаме како тоа. Ние имаме потреба граѓаните на градот да тоа функционира, да се изградат тие работи. Турците утре ќе ја направат и ова подлимак Собраќајницата, ние во градот немаме уште... Нашата работа не е завршена. Како газмен преска, да те прашам, проблемиве на Скопје почнаа сега? Овие проекти се почнати у време на претходната власт на градот. Сега јас борам фактографија. Ако сме фер, треба да признаеме. Сите овие проекти, јас шо ги набројам, не памтам некој проект да е направен. Јас зборам за оваа година дека тоа не е мрднато милиметар од мртва точка. Значи, што би можело да се случи? Едно од сценаријата е, законот тоа предвидува, да тоа едно по едно држава да го изфинансира во наредниот период и да се тоа заврши. А тоа градот како ќе функционира, тоа е нивна работа, у дворот е тој проблем. Веројатно ќе дојде на површина решението. Не го гледам тоа сега одма. Тоа веројатно пак на еден некаков политички процес низ градот ќе се одвива. Може би зимата ќе помине додека дојде решението за тоа, функционерски како тоа да се делува, дали ќе има избори, дали ќе има избори за Советот и така натаму. Помалку важното прашање е тоа. Битно е дека важното прашање е дека градот не функционира. Погледнете го градот, не треба ја ништо да зборувам. Скопје не го гледа. Многу кратко. Искрено ви кажам, локалната самоуправа е рефлексија на, мислам, рефлексија е истото што се случува на национално ниво, но разликата е во тоа што последиците на расправањето, борбата политичка, војните политички што се случуваат меѓу политичките партии, па и функционери на локалната власт, народот ги чувствува многу подиректно. Ние расправаме сега тука за политики, меѓународни политики, меѓуетнички односи кои може да кризираат на многу високо ниво, но реално кај локалната власт ова покажа колку тоа е опасно во секојдневниот живот на граѓаните. Баш тие политички препокувања, препозиционирање, допозиционирање на играчите. Сега ме подсети, вие имате изгубено 100 милиона евра од ТБРД.
поради карадиците натре. Така е. Заем со ненормално блокиран заради прекрасни услови. Дури немам ништо против дека новата градоначалничка мисли дека Rapid Bus, ако не грешам проектот, е лош. Затоа што стариот градоначалник, бившиот градоначалник, мислел дека е добар, па го направил, побарал пари, добрил пари. Е сега ја не го правам тоа за поради политички причини и ги губиш парите затоа што дури не ги преноменуваш. Извини, да, Rapid Bus. Rapid Bus бил лош. Предходно проектите на Пенов и на Костовски за трамвајот беа лоши. Само збориме све што е лошо, ништо што е добро. Е па каков јавен транспорт сакаме ние? Авиони да почнат да летат по градов. Значи, ние треба да испукаме еден нередовен. Не, само тоа сакам стварно да кажам. За жал политичките препокувања на локалната власт, на локално ниво, народот ги чувствува на дневна основа. Токму ова е со јавниот превоз во градот, токму ова во реализација на генерални проекти, видете го, дури не го знам проектот, искрено ви кажам, кај патот, кај Тојота, она... Кај ви избегал, Момин поток. Момин поток проектот, не знам што е таму, застанато е скрос, проблеми во движење, никој не знае точно ни што се случува. Реално тоа се последици зашто ние четворица поминуваме таму често, па имаме проблеми во движењето. Ова со преговорите веројатно ќе трае и затоа ќе имаме можност пак да дискутираме, па може и да влијаеме. Во ова не можеме да влијаеме, тоа е многу лошо. Да, господа, ви благодарам. Газмен Тајдини, благодарам што во последен момент пристигнавте од Виена во студиово. Љупчо Зиков и Илија Димовски. Благодарим. Димовски, дали Зиков е паразит? Е. Видете, тоа се нормални препукувања помеѓу партиите, дали неубаво звучи. Ама. Јас го знам Зиков многу долго време кога бил и надвор од политика. Сега он се одлучи вака и фронтално да ја брани, да биде дел од извршната власт нормално и нормално е да биде подложен на напади, на критики. Разбирливо. Некога што е објективно, енергетска криза, снаоѓање на МЕПСО, на неснаоѓање на МЕПСО и така натака, и некога што е малце тоа уфилено за да се добие впечаток. Јас се надевам дека си ја врши работата професионално и дека еве и партиската комуникација во иднина ќе најдеме начин да се објективизира на параметри, а не на лепење на етикети. И јас сум бил, кога сум бил дел од власта, и јас сум бил субјект на лепење на етикети. Тоа никогаш не било пријатно, никогаш, најчесто, никогаш не ги давало карактеристиките кои што сум ги вложувал во работата, но за жал, еве, не само кај нас... Но се е дозволено. Да, не само кај нас, знаете, не само кај нас. Видете во Англија што се случи со Лиз Трас, што се случува во Канада, развиени држави за кои што ние имаме и голема почит со протестите во Канада, карактеристиките за него кои што се лепеа, така да. Тоа станува веројатно малце предмет на агресивен PR, агресивен маркетинг кој што станува популарен со забржување на комуникациите, социјалните мрежи, Twitter, Facebook, сето тоа многу брзо, само наслови читаме. Значи не е битно што има. Да, не е битно што има во текстот од новинската агенција, од медиумот, битно е каков е насловот, пошто никој не чита понатаму. Ја залепи му на човек етикета, па нека се чеша. Тоа е, за жал, видлива ситуација. Зико, вие не се чувствувате така? Па, нормално, јас ако го сметав тоа за паразитска работа, немаше да влезам. Кој ме познава, добро знае. 30 години на улица заработувам, работам во приватниот сектор. Јас го знам 20 години. И затоа ревностно го бранам приватниот сектор, која велиме. Јас на покана на претходниот премиер и на сегашниот, сум 3 години во прв пат во животот во државна, ајде, условно речено, администрација, меѓутоа, мојата позиција таму не е навработен во државна администрација, него е на менаџер. И тука ќе завршам. Инаку многу ладнокрвно превагам преку овие етикети што се лепат за мене периодов, така да нема проблем, мислам, нека се кажува. Бугарите викаат живеј. Живеј. Задоволство ми беше што бевте во Клик Плюс. Вам почитувани, ви благодарам за вниманието. Пријатна вечер.